после сите наши одбиени приговори за расветлување на фалсификуваните избори, кои беа спротивни на волјата на битолчани. Ве повикувам сите заедно на 7 април да победиме. На 7 април, почитувани битолчани, почнуваме од 00. Изборите на 24 март потврдија дека Битола е град со огромен број на горди, достоинствени, храбри и одважни граѓани, вистински битолчани. И покрај огромните притисоци, малверзации и заплашувања, и покрај евидентните подкупувања и подплатувања, вие сепак одлучивте оваа политичка битка да има и втор круг. Токму вие на Битола и дадовте шанса, која овај пат мора да се искористи. Обврската која ние заедно со вас и можеме и мораме, доследно ќе исполниме. За разлика од нашите политички противници, кои тајно и задкулисно ги повлекуваат своите политички потези, ние јасно и транспарентно најавуваме дека од утре ќе го посетиме секој ваш дом, секое семејство во нашиот град. Ние ќе ви пренесеме што се случуваше на изборниот ден на 24 март и повторно ќе ви представиме нашите проекти, мерки и решенија. Нашата визија за убава Битола, која е поразлична од оваа, актуелната. Ќе ви ја представиме разликата помеѓу вистината и лагата, сегашноста и иднината. Разликата помеѓу нас и нив, па вие можете сами да изберете. Оваа кампања ќе ја водиме под слоган «Јас сум битолчанец, јас не се предавам». Почитувани битолчани, политичката битка ќе ја водиме заедно со вас за поубава, просперитетна, економски посилна, сообраќајно организирана, културно истакната, спорска, туристички напредна и модерна Битола.